Три бебиња се родија во Клиничка болница Штип во новата година. Едно, еден час пред полноќ на 31 декември, а во исчекување е да се роди уште едно бебе. Споредбено со 2024 година, изминатата 2025 година, на Оделот за гинекологија и акушерство при Штипската клиничка болница се родиле 62 бебиња повеќе. Во споредба на 2024, 2025 ја завршивме со 62 новородени дечиња повеќе, 477 новородени дечиња. Во меѓувреме, во последната година подобрени се условите на Оделот за гинекологија и акушерство, со што се очекува и поголем број на новородени бебиња оваа година. Реновирани ни се вецињата и тоалетите. Лани завршивме со реновирање на апартманите, така да подобрени се условите на нашето оделение. И кадровски сме екипирани, да. На полноќ на 1 јануари во Штипската болница се роди малата Петра, која е првото бебе во 2026 година.